По неколку децении празни ветувања, реализацијата на браната Речани станува реалност. Народот, отрпнат од лаги, вели дека дури кога ќе ги слушне булдожерите ќе поверува дека најзначајната инвестиција во источниот дел од државата ќе се реализира. А токму тоа ќе се случува наскоро на потегот од Мегденот до местото каде ќе се гради круната на новата брана и узводно до крајот досег на улиците од акумулацијата. Ко средината на февруари ќе се знае која фирма ќе го пробива и гради асфалтниот пат долг 5,5 километри. Бидејќи парите се обезбедени, изведувачот на работите многу брзо ќе започне со реализација на капиталниот проект. Неговите карактеристики се должина 5,5 километри, широчина 4,5 метри, плюс по 1 метар банкини од двете страни и притоа запазување на сите важечки стандарди за овој тип на патишта. Долж патот до круната и крајниот досег на акумулираната вода ќе бидат изградени вкупно 13 пропусни на атмосферски води со отвори од 1 метар. Сигурна гаранција дека проектот ќе се реализира се инвеститорот Министерството за шумарство и водостопанство, каде истиот е заведен под број 10 2010 03 701 1 и проектот зад кој стои Градежниот факултет во Скопје. Покрај официјалниот почеток на изградбата на брана Речани, пробивањето и асфалтирањето на патот ќе значи и заживување на овој запуштен реон на општина Кочани. Локалитетот Двете реки за прв пат ќе стане достапен за сите кои на еден или друг начин се засегнати од природните реткости и ресурси што тој ги крие, а кои не се беззначајни за овдешното население.